Снежните врнежи го отежнаа патот на илегалните мигранти. Бројот на регистрирани илегални премини од Грција кон Македонија е сведен на минимум, но сепак има и храбри кои покрај снегот наоѓаат начин како да стигнат до македонска територија. Непроводните планински предели од граничната полиција информираат дека речиси и да не се користат од мигрантите и бегалците, затоа пак наоѓаат криумчари кои наоѓаат начин како да ги пренесат до земјава. Во текот на вчерашниот ден е спречен илегален транспорт на три лица од Авганистан. Имено, поднесена е кривична пријава против КА, 29 годишен од Грузија, поради постоење основни на сомнение за сторено кривично дело, криумчарење на мигранти. Пријавениот прифатил со товарно моторно возило комби Мерцедес превезувал три мигранти од Афганистан. Пријавениот ги прифатил лицата во близина на Гевгелија со намера да ги пренесе до Куманово. Кај тунелите кај Демир Капија, истиот не застанал на дадениот знак, па запирање од страна на полициските службеници, пошто ги оставил мигрантите од возилото и пеш побегнал од местото на настанот. Од превземените мерки било потврдено дека се работи за пријавеното лице.